Светскиот ден на Ромите не е само ден на одбележување, тој е ден на потсетување. Потсетување дека зад секоја статистика стои човек, дека зад секоја бројка стои приказна, дека зад секој предизвик стои надеж која чека да биде препознаена и поддржана. Ромската заедница е дел од нашата историја, дел од нашата култура и дел од нашата иднина. Таа не е друга, таа е наша. Таа е дел од ткивото на оваа држава, од маалото, од улицата, од домот. Но исто така, ова е ден кога мора искрено да си кажеме: предизвици постојат, постојат бариери, постојат неправди кои предолго траат, и токму затоа ова не е ден само за зборови, ова е ден за одлуки, за визија и за храброст. Иако немаме ромски пратеник за прв пат во овој парламентарен состав, јас лично и со целосна убеденост секогаш ќе настојам да бидам одговорен и посветен глас за заштита на правата и аспирациите на сите Роми во нашата земја. Така да имате еден пратеник. Борбата за еднаквост и унапредување на Ромите треба да биде цел и на извршната власт. Па затоа ја користам оваа прилика во присуство на претседателот на владата и другите претставници на извршната власт да го изразам моето охрабрување за поголема посветеност и поцврста соработка во зголемувањето на можностите за застапеност, образование и вработување на Ромите. Без Ромите, општеството не е целосно, а институциите не се целосно праведни.